Грчкиот премиер Кирјакос Мицотакис во писмо и предложил на председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен да побара да се воведе документ со кој ќе се потврди дека едно лице е вакцинирано, со што ќе го олесни патувањето меѓу земјите членки на Европската унија. Мора итно да се донесе заеднички став за тоа како треба да се структурира потврдата за вакцинираност, така што ќе треба да биде прифатена во сите земји членки, потенцираше грчкиот премиер, кој се надева дека ќе го постави ова прашање на самитот на Европската унија на 21 јануари. Администрацијата на американскиот председател Доналд Трамп непосредно пред истекот на мандатот дозволи екзекуција на жена осудена за убиство. 52-годишната Лиза Монтгомери почина од смртоносна инјекција. Жената од Канзас беше погубена поради убиство на бремена жена и екстракција на незиното бебе, што е прво погубување на жена на сојузно ниво во САД по цели 67 години. Лиза Монтгомери е прогласена за мртва утрината во 1:31 по локално време, откако прими смртоносна инјекција во сојузниот затворски комплекс од Тер Хоуд во сојузната американска држава Индијана. Бројот на заразениот коронавирус во светот се зголеми во текот на минатата недела за речиси 5 милиони, што е рекорден број за една седмица од почетокот на пандемијата, соопшти денеска Светската здравствена организација. Како што е наведено од 4 до 10 јануари, во светот се регистрирани над 4 милиони и 900 илјади нови случаи, а во истиот период починале 85.436 лица. Предходниот 7-дневен рекорд е забележен од 14 до 20 декември, кога бројот на ново заболени изнесувал 4.612.790 лица.